Натпреварите од 26-тото коло на Втората лига не направија промени во врвот од табелата. Водечките четири екипи ги задржаа своите позиции, само надополнија нови три бодови. Брегалница на домашен терен со 4-1 ја доби Слуга Виница, со што сините на Владко Костов го држат првото место на табелата. Неизвесно беше во Гевгелија, меч кој го следевте на М-Нет телевизија, а кој меч беше решен со еден погодок, откако Фикрет Ливарека постигна гол за 0-1, со што тимот на Берат Имери ги освои трите бодови. Скопје со 0-2 славеше над Преспа во Ресен, а пак Охрид над Тетекс во Тетово со резултатот 1-2. Во однос на останатите мечеви, Каменица састана на домашен терен со минимални 1-0 го доби Големо Коњери. Новаци и Детонит Плочковица одиграа 1-1 и ги поделија бодовите, а пак Осогово со убедливи 1-8 ја доби победа во Прилеп. Екипата на Беласица стигна до лесна победа, откако со 1-4 славеше над Вардар Неготино. 26-тото коло и официјално го испрати Вардар Неготино во Трета лига Југ за следната сезона, а веќе станува јасно оти Кожух ќе мора да игра бараш за опстанок. Во однос на самата табела, на првото место е Брегалница со 61 бод, а по 59 бодови имаат Охрид, Скопје и Шкендија Рачиново за делба на второто место на табелата. Екипата на Беласица е пета со 52 бодови, Осогово е шести кој што има 50 бодови, со што сега жетварите го напаѓаат петото место. Детонит Плочковица е седми со 45 бодови, Новаци е место подолу со бод помалку. Во бараш зоната како девети е Кожух кој има 36 бодови, Тетекс е десети со 33 бодови, Саса е место подолу со бод помалку. Во однос на црвената зона, која значи испаѓање во Трета лига, таму се веќе испаднатите Вардар Неготино, Преспа, Слуга Виница, Победа и Големо Коњери.